Now turn up. Поздрав на сите и добре дојдовте назад на каналот на Блага Душа. Пред се сакам да се заблагодарам за 110 лајка на мојот фанпејџ и 670 субскрајбери. Се надевам дека ве смеем со скечовите. Се надевам дека ви се допаѓаат исто така моите скечови. Ќе продолжиме да снимаме скечови. Е, денес ќе снимаме прашања и одговори. Значи, поставив таму статус да поставувате прашања. Вие поставивте некаде околу 35 прашања, што јас ќе се потрудам да ги одговорам најмногу што можам, а најверојатно и сите прашања. Па можеме да почнеме. Значи, Кладнев Кристијан прашува дали ќе снимаш уште така нешто пет врсти. Значи, брат, пет врсти ќе снимам уште долго. Секако дека ќе снимам тие пет врсти, добро. Давид Крстевски прашува под еден: цел на YouTube, под два: што те поттикнува да снимаш, под три: од каде си, четири: кој ти е сон што сакаш да ти стане реалност? Поз, брат, огромен поздрав до тебе, супер си, продолжи да снимаш. Значи, брат, пред се фала за поддршката, поздрав и до тебе. Цел на YouTube ми е, мојата цел на YouTube е да ве насмеам вас. Што ме поттикнува да снимам? Па, не знам нешто ме поттикнува внатре. А од каде си? Од Прилеп сум. Кој ти е сон што сакаш да ти стане реалност? Значи, сон што сакам да ми стане реалност, брат, имам многу соништа што сакам да ми станат реалност и нема да одвојам сега некој. Максим Мурџев прашува: само напред, брат, и дали си го гледал Dumb and Dumber, ако да, оцена од 1 до 5. Значи, не сум го гледал, ма 5, еве му. Оцена 5. Артион Тодосов, Артион, така ли? Аритон, извинете, Аритон Тодосов: која цел имаш и дали ќе снимаш игри? Она ова, она ова. Она ова ќе снимам, а игри ќе снимам само како спешл и слични работи. Значи, нема да снимам, да напоменам, нема да снимам како серијали и геймплејс, ќе снимам само како геймплејс, така како спешл и нешто слично, но ќе снимам некои добри одделени што се навистина добри игри. Добро, нема врска. Огнен Вардовски: ќе снимаш ли GTA 5? Поздрав, најдобар си. Фала за поздравот, поздрав и до тебе. Значи, ќе снимам GTA 5, да, но како што напоменав, не како серијал, него како само онака геймплеј, како нешто спешл и слично. Марко Богески прашува: што мислиш, што е болји, Cam Stie или Sony Vegas? Значи, јас користам Sony Vegas и мислам дека е навистина премногу, еве, како што кажа ти, болји од Cam Stie. Јованче Младенов: од каде си, колку време се занимаваш со ова? Поздрав, најдобар. Фала за поздравот, фала за поддршката, поздрав и до тебе. Значи, почнав да снимам и го направив каналот 23 јануари, па сега сметај колку има до сега. Значи, Лука Георгиевски прашува дали ќе снимаш геймплеј. Како што напоменав, ќе снимам геймплеј како спешл и слични работи, значи FIFA и GTA, PES, едно друго, се, но не како серијали, значи како геймплеј, како спешл. Киселовски Андреј: кој ти е омилен јутубер? Значи, Андреј, поздрав до тебе. Омилен јутубер искрено немам, мислам, немам. Омилен јутубер како одвоено немам, но сите ми се, бидејќи ми се сите омилени јутубери, значи, како прво, кога ќе почнеме од GP, Зик, Дарко, Боби и да не набројувам сега, уште многу имам, сите ми се омилени јутубери, па се до Serbians, Мјуџа, PewDiePie, 2WS, како и да се чита човекот што снима FIFA. Значи, сите ми се омилени, немам одвоен омилен јутубер. Гораст Величковски прашува: кога девојка ти ќе ти каже јас или YouTube, што би избрал? Имаш голема поддршка од мене. Значи, брат, фала за поддршката, фала за поздравот, поздрав и до тебе. Значи, кога девојка ми би ми рекла јас или YouTube? Уф, ова е навистина тешко, значи. Па би ги избрал и двете, не знам, би размислил тогаш за тоа. Не дај Боже да се случи, скраја нека е. Не дај Боже да се случи такво нешто. Васе А: од каде идеја за снимање, иначе супер си, продолжи така. Од каде идеја за снимање? Фала за поздравот и фала за поддршката. Значи, од каде идеја за снимање? Па идеја за снимање добив од тоа што ги гледав македонските јутубери како снимаат, значи најпрвин Рикс, потоа Зик и останатите, GP и останатите, значи. И така ја добив таа идеја за снимање, уствари. Марио Башковски: дали ќе снимаш игри, поздрав, најдобар си. Значи, како што напоменав, само како геймплејс, не како серијали, како спешл. Значи, видео би снимал игри. И би снимал, како што напоменав, би снимал некои игри, како што се GTA 5, Assassin's Creed Unity, Assassin's Creed Black Flag и такви други. Мислам што се класа игри. Mafia 3 сега кога ќе излезе нормално. Виктор Андриевски прашува: кој ти е омилен спорт, омилен тим, поздрав, имаш поддршка од нас. Значи, фала за поздравот, поздрав и до тебе. Фала за поддршката, исто така и вие имате поддршка од мене, значи да напоменам дека тоа се Macedonian Creators, од кого бев номиниран на пети челендж. Поздрав до вас, дечки, супер сте, имате исто така поддршка од мене. Е, сега, омилен спорт ми е фудбалот, исто така ќе напоменам дека се занимавав 2 години, бев голман во ракомет, во професионален тим РК Вардар Филип во Прилеп, значи бранев 2 години како прв голман. Омилен тим иначе ми е ракомет, македонски ракомет Вардар, странски ракомет ми е Барселона. А сега омилен спорт, како што кажав, моментално се занимавам и со фудбал, моментално играм како напаѓач, шпиц. Омилен тим ми е во фудбалот Барселона, значи нормално ова на повеќето ви е познато. Филип Давитков, дали би играл CS:GO? Би играл, имам играно, значи би играл. Антонио Николовски, дали ќе снимаш нешто за CS, иначе супер си? Па би снимал, како што реков, како спешал видео и нешто слично. Стефан Антоновски, кога си бил најсреќен во животот и од каде доби идеја за снимање? Значи, како што напоменав, идеја за снимање добив гледајќи ги другите јутубери, а кога сум бил најсреќен во животот, па сум бил повеќе пати најсреќен во животот, нема врска. Дамјан Ѓоргиевски, од каде си, колку години имаш, цел на YouTube, поздрав, како што напоменав, фала првин за поздравот, брат, поздрав и до тебе. Цел на YouTube ми е да ве насмеам вас и да се развива YouTube-от во Македонија. Имам 17 години, сега ги направив 17 на 14 јули. Сум од Прилеп, иначе. Симеон Матевски, колку години имаш? БТВ најак си, продолжи, поздрав. Фала за поздравот, поздрав и до тебе, фала за поддршката, значи имам 17 години. Дамјан Дади Попоски, зошто каналот ти се вика Гейминг кога немаш игри? Кога не снимаш игри? Значи, брат, ако не си запознат, можеш да видиш слободно, го сменив името на каналот, веќе не е Гейминг. Бране Наков, колку години имаш, кои ти се пет најдобри МКД јутубери кои те поттикна да снимаш, иначе продолжи така, имаш поддршка од мене. Фала за поддршката, фала за поздравот, поздрав и до тебе. Како што имам 17 години, како што напоменав, омилен, одвоено омилен јутубер немам, значи ги почитувам сите како што се и Рикс, како што го почитувам Рикс, како што го почитувам GP, Зик, ги почитувам сите, Дарко и да не набројувам. Значи, кој ме поттикна да снимам? Како што кажав, се поттикнав сам да снимам и исто така ме поттикнуваше и мојата сестра, значи која ме тераше, како да кажам, едноставно ми кажуваше дека единствено едноставно ќе ме бива за таа работа да почнам да снимам, имав голема поддршка од незе. Исто така, уште пред да почнам да снимам го познав братот Зик, значи човекот кој го поштовам како навистина, како брат, од се срце го поштовам него. Исто така тој многу, многу, многу огромна, од се срце огромна благодарност до него, бидејќи тој многу ме поддржа. Сега, Душко Атанасовски, дали би снимал игри? Би снимал игри, како што реков. Значи, како спешал видео и геймплейс. Димитар Кузмановски, што ПЦ имаш и снимај малку гейминг, инаку зверка си, поздрав. Фала за зверката. Фала за поздравот, поздрав и до тебе, брат. Имам 16 гигабајти RAM, имам процесор Intel i5 3,2 гигахерци и имам графичка Nvidia GTX 650. 16 гигабајти RAM, како што напоменав. Давид Вучев, пет омилени јутубери, како што напоменав, немам одвоено омилени јутубери, сите ми се омилени. Томислав Насевски, браво царе, само продолжи така, најдобар си. Фала за поддршката, поздрав до тебе. Марковски Бранко, поздрав, брат, само продолжи напред, голема поддршка од мене, дали ќе снимаш со група? Значи, сега ќе го напоменам тоа, значи, после 1000 субскрајбери, сметам да земам, значи, неколку члена група, тоест, поточно, неколку члена група која ќе им помага во снимањето, значи, и како камермани, и како актери во моите скечови, значи, сметам да ги направам моите скечови многу попрофесионални, значи, не сакам да крадам, нешто слично ќе биде како на К15 Солзи смеено, видеата ќе бидат сосема различни, сакам да кажам содржините, бидејќи откако престана да снима К15, од К15 поточно по наше, како од кога престана да снима К15, Солзи Смеа се единствени кои снима такво нешто, би требало да имат повеќе, па затоа јас се одлучив на тоа и решив да го правам. Неколку члена група ќе земам, без разлика дали тоа ќе бидат возрасни или деца, ќе има мешано, значи, и ќе правиме препрофесионални скечови. Андреа Минов, колку долго снимаш и од каде си? Поздрав, имаш поддршка од мене. Фала за поздравот, фала за поддршката, поздрав и до тебе, брат. Значи, колку долго снимам? Снимам од 23 јануари 2015 година. Николче Кочовски, до кога мислиш да снимаш, кој ти е цел и која ти е цел и дали само скечови ќе снимаш или нешто друго? Значи, како што напоменав, ќе снимам скечови повеќе, но ќе снимам и геймплејс и како спешал видеа и пародии ќе снимам исто така. До кога мислам да снимам? Па, не сум определил период до кога мислам да снимам, мислам. Се додека не ме пецне нешто. Се надам дека нема да ме пецне нешто за да престанам. И нема да ме пецне, значи, ќе снимам многу, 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 многу долго, многу долго. Нема врска. Кико Јовановски, дали ќе снимаш некоја игра? Поздрав од мене, имаш поддршка од мене. Фала за поздравот, поздрав и до тебе, фала за поддршката. Дали ќе снимам некоја игра? Како што напоменав веќе во стоти пат, ќе снимам игра, значи, ќе снимам игра како геймплеј спешал видео, а не како серијал. Даниел Зафировски, до кога ќе снимаш, имаш поддршка од мене до 1000 субскрајбери, значи, брат, до кога ќе снимам, кажав, немам определен период, значи ќе снимам многу долго, многу долго. Фала за поддршката, иначе, поздрав до тебе. И фала за поддршката, се надевам дека за брзо ќе стигнеме до 1000 субскрајбери. Леонтин Славков, со која програма снимаш, а со која едитираш? Значи, Леонтин, снимам со Action најчесто, а едитирам со Sony Vegas 9 и 13. Кристијан Стивасарски, само продолжи, најдобар си, имаш поддршка од мене. Дали би снимал Майнкрафт собир? Значи, фала за поддршката, поздрав до тебе. Би снимал Майнкрафт собир како некој спешал видео понатаму. Виктор Конески, колку години имаш, каде живееш, ќе правиш ли филмови, поздрав, супер си, само така продолжи. Фала за поздравот, поздрав до тебе, фала за поддршката, значи, брат, имам 17 години, живеам во Прилеп и ќе правам кратки филмови, пародии и скечови. И тоа беше тоа, драги мои, се надевам дека ви се допадна. Доколку ви се допадна, оставете лајк, оставете субскрајб, лајк на мојот фан пејџ и ќе се видиме. Now turn up.